Добър ден, драги мои приятели и приятелки на македонската народна музика. Еве сме и денес подготвени да изреализираме уште едно мајско издание на емисијата Folk Show. Му благодарам на Гоце Арнаудов за неговата изведба на песната Ај за свирете ми чалги, која цела седмица имавте можност да ја гледате како хит на неделата. Емисијата и денес ја отпочнавме со хитот за следната седмица, а тоа е песната на Блага Петреска «Мојот народ има душа». Ова е резултат на вашите интересирања за песната, било преку телефонот во редакцијата Кајнас, било преку вашите посети на веб страната folk.mk. Како прва нова песна, би рекол за нас, ќе биде песната на Анета и групата Молика од Битола, со наслов Ајше. Ајде да ја погледаме оваа песна. Penđer ti poddaj se, ja sidam da te vidam. Ajde, Ajše, lično, Ajše, koj vino keme služi, toj voči da me puni. Come